Магијата е уметност на изведување трикови за невозможното да изгледа возможно. Магионичарите ја воодушевуваат публиката со тоа што изгледаат како да исчезнуваат предмети, да читаат мисли или пак да лебдат од земјата. Но со илјадници години луѓето верувале дека магионичарите всушност имаат посебни моќи. Тие мислеа дека магионичарите можат да контролираат други луѓе и природни сили, како што се дождот или ветерот. Луѓето за кои се сметало дека имаат магична моќ биле познати и како вештерки, волшебници или магионичари. Денес, повеќето магични трикови вклучуваат лукавство. Ова е способност да се движат предмети како што се картички или монети многу брзо и тајно. Тајните на многу магични трикови се запишани во книги кои секој може да ги прочита. Сепак може да бидат потребни недели или месеци за да се научи некој трик. Многу волшебници, наречени и илузионисти, внимателно ги чуваат тајните на нивните трикови. Еден од најпознатите магионичари на сите времиња бил Хари Худини. Тој беше познат по неговите неверојатни бегства од лисици и лудачки јакни во раните 1900 години. Други важни волшебници од минатиот век вклучуваат Даг Хенинг, Дейвид Коперфилд, Пен и Телер и Дейвид Блейн. Секоја чест за нив, но доколку некој од вас има желба длабоко во себе еден ден да биде магионичар, само верувајте и сето тоа може да се оствари со напорна работа.